Rovnački, Stef ovde i u ovom video zborime za kako da napravite mičkava sa koristenje na Canva i normalno da ako sakate da dizajnirate, ne možete na Etsy, zašto ima restriciji sa Makedonija, no možete na Redbubble da dizajnirate isto ovakva shirt, no treba paziti ako dizajnirate isto slično kako moja, tako ki vi napravim copyright strike, zato što ova ja sam si ja dizajniram. Znači, sve što vi je potrebno je malo imaginacija, istraživanje i to je to. A prvo nešto što sakam da kažem, ako imate neko komentar, slobodno komentirajte podolje, like, share, subscribe na videoto i normalno ke ga pokažem celiot proces na krijanjeto na majčka. Pa da počneme. Prvo odime vo Photoshop, se gledame tamo. Ej, site moji dizajni što sam ga kreirao sam, ovo je samo na žena mi. Другите работи сам сум ги дизајнирал. Е сега, ако идеме на I Love Macedonia со срцето, како да направите транспарент, значи идете на Magic Wand, имате фотопеа, го кликате, кликате овде, кликате на заметок, кликате на интеграции, на заметок. Ова иначе е бесплатен дизајн од Canva и може да го користите, само мојото мојот ваков дизајн не го користите, затоа што тоа е копирај. Идете Inverse и идете Delete. После тоа идете File, Export As, Quick Export as PNG и ја веќе го зачув. Ако сакам да го додадам дизајнот на друго, да имам веќе една, ке го ставам ова, што е Young Woman T-shirt Mockup во Photoshop. И гледам тука, само кликам, го додавам целиот овој дизайн, Select, Deselect, All, Ctrl-C, Ctrl-V, Delete, за дизајнот на мечката, може да гледаме што правиме, врт, и можете да се правите како се прави. Значи овој мокап, ви го оставам линк да се осимнете, ако сакате го користите. И се зависи како се радите, ја мислам дека ова е добро, ќе ја видиме. Да ја видиме, окей, идеме Save. Ева, ева мечката како изгледа. Идеме File, Export, да видиме кој Image Size прво. Image Size е добро, на тоа. File, Export As. Macedonia, I love Macedonia. И теме на седмија чекор на Printify. Се гледаме таму. Сега ако идеме на Printify, имате каталог. И ќе идете на T-shirts. И можете изберете ако сакате Америка, ако сакате друг дизайн. Ја ќе ставам се што е Европа, зашто мислам дека луѓето што се поблиску тука ќе ми ја купат. Идам Чес, Германија, Полонија, Словенија, Спејн, United Kingdom. И гледам дека ова е најефтината. Може и да проверам, може lowest price да идам. Ова е најефтина, ама не ми се свија, идам на ова. И гледам дека Czech Republic е најблиску, идам Start Design. Веќе го имам симнато, значи само правите upload и го додавате и еве ви го дизајнот. Значи може да се креирате како што е. Идете save product и веќе ја дека го имам направено, идете publish и тоа е тоа, одбирате како сакате дизајн и еве идам на edit за да ставам тоа што го сакам, да ставам таа женска, идам add photo, I love Macedonia. Please upload an image that is under 10 MB. Ok, идеме да го поправиме ова. Export as JPEG, затоа што е многу голем. Зачувавме. Идеме пак у ченашка, затоа што се чека. И го ставаме на почеток. I love Macedonia. Тука ставаме size chart. Fast Shipping, ако сакат да видат како изгледат другите дизайни. Гледаме дека има 12 мајчки
И то е тоа, Publish идеме. И еве мајчиката, I love Macedonia, како иска. Сега, само да ви покажам колку е просто. Значи, ви имат некои кои се ви quality appearance, имат 61.000 продажба, од кои ова има 10.000 продажби на мајчиката. И последната продажба е феврари 5. Beautiful shirt, my daughter loves it, thank you. И тоа е тоа. Е сега, за да видите кои се таговите, значи гледате, ова не го користите, затоа што е ставно нивно. I just don't need therapy, блаба. Можете да си направите сличен дизайн, ако сакате да им конкурирате, тоа се е до вас. Има една алатка, E-Rank, на E-Rank, веќе го имам и гледам што користат. Значи ви ги таговите, само ги копирате таговите, идете во Edit и тоа е тоа. Се зависи дали ќе користите Printify, дали ќе користите Redbubble, тоа е се друго. Така да, тоа беше целото видео, се надам дека се допадна, целиот процес го објаснив. Ако ви се допадна видео, лайк, шер и субскрајб. Поздрав!